И здраво, бистови. Како сте? Добро дојдовте во моето ново видео. Денеска влог. Редно беше влог да се снимат. Онака обичен влог, рандом влог, све што се дешава, све ќе правиме, шатаме малку, така да снимиме едно влогче, зошто не, да искористиме видео. Тука е Јана. Вака што помина со трактор, вака не гласа. Па јутубери сме, чудни сме. Јутубери сме. Така е, Јано? Јутубери? Значи, вака, зедовме топка, како што видовте, ама ја нема да играм фудбал. Ногата е повредена и уште не можам да газам како што треба, така малку почутнам со топката, ќе болит. А, можда од другата недела ја ќе поиграм, ама сега не. Вака, ќе прошетаме малку до стадионот, сегде кај што ќе не води патот, таму ќе шетаме, да ви снимаме влог, види брада пуштив. Ако не води патот до Кичево, Кичево ќе одиме? Е, патот нема не води в Кичево. Тој пат нема го следиме, одиме на други патови овде низ Брод, ти ќе поиграш фудбал на стадионот. И после. Кажи им нешто на гледачите. Што треба да направат? Лайк. Те гледат? И subscribe. Да не дојдам. Само лайк и subscribe? И share. Избега топката, нема. Сакав да отпишам уште. Лайк, subscribe, друго. Ако не ставите лайк, ќе ве гаѓам со топка. Пиу. Лайк, subscribe, друго. Share, комент. Друго. Појма немам. Share. Па тоа го кажав, share. Е, друго. Комент. Follow на TikTok, Уев Кико, и на Instagram, Christian.t01, таму имате смешни видеа, иначе долу ќе пуштиме еден лайв на TikTok, малку ќе си посадиме, онака Јано ќе поиграт фудбал, а ние ќе си позбориме ако се пуштат гледачи. Преска со Мартин пуштивме еден лайв, дур бевме на плоштад, ама немаше гледачи, слабо некако. Е, да, и Јана беше, ама слабо некако, немаше гледачи, па затоа го исклучивме тој лайв, можда сега дека малку покасно ќе имат гледачи и ќе не погледате малку на лайв, едно десетина, 20 гледачи ако се пуштат, топ. Претходниот пат, првиот лайв што го пуштив на TikTok, помина топ, не очекував, значи, толку. Сега имаше доста гифтови, тоа гифтовите добро. Фала ви најмногу. Ама имаше и 70 гледачи, 15.000 лајка. Као не го очекував тоа на лајвот, тоа беше као за прво пуштање врв. Леле, ни се пуштија кучиња, на? Не ни се пуштија нас. Тоа беше врв као за прв лајв. Да видиме сега малку на стадион, кој ќе го пуштиме лајвов. Еј, брат, ама добро ми стоите, еј. Јано. Бат, команда. Ама брадава, баш добро ми стои. Кажи, Јано. Колку добро ми стои брадава од 1 до 10? Ја му кажам пула да се избрише, пошто не му брадана, не му се вклапуваат, пошто му расте влакно по влакно. Пишете во коментари. Добро вака брада или да се избричам, ама знаете кој ќе се избричам, колку глупо изгледам? Вака некако постаро изгледам, барем личам на 18 години, ја. Избричи се со жиле. Ама не, кој ќе пуштам, кој ќе се избричам, личам на 5-годишно дете. Ми имате видено и избричен, и со долга коса, и со кратка коса. Не, со долга ме немате видено. Све на баскат бев. Е, сега ова горнава ќе си ја пуштам малку да расти као порано. Значи, луѓево да може да го гледат во мозокот, ќе видат дека е 5, 3-годишно дете. Каква срамота. Еј, мора видео као, овој стварно се понашал као 3-годишно дете. Каква срамота и као ја. Ама не знам што е толку страшно, само едно зборче сгреши во писмото за Дедо Мраз. Тога за Нова година као растурање беше. Еј, Треба да поем. Добро, да отидиме на стадион, можда попат ќе ви се јавиме уште малку да таму. А, поиме на стадион, на стадион се гледаме. Јано, кажи нешто. Сите subscribe и лайк на The Beast. Бистовите се најјаки. Тоа е тоа. Нема што, најјаки бистови. Мислам, иако не сме големи бројки, најјаки сме, најјаки. Нема што. Македонско знаме, браво. Тоа е тоа, се гледаме долу на плоштад. Не, уствари на стадион, не на плоштад. Се гледаме. Дечки, еве сме. Одиме кон стадион, на него, ама гледајте, на нека да не врни тоа, на бре, дожд валја. Е, ако не фати дожд, ни чадор, ни ништо немаме. Ама е, за жал нема ни да гледате како си бегаме дома од дожд, ако не фати дожд, пошто нормално ќе ми се расипи телефонов, со телефон имам, а телефонот не е водоотпорен, како што сите знаеме. Нема потреба да го тестираме дали е водоотпорен. Треба да го тестираме? А? Абе одовде? Не бре, каде одовде? Преку жица, ајде, ќе си влеземе онде. Низ врата на топка тука, ама за жал ја нема да играм. Ама си играт фудбал. Од понеделник пак ќе почнам да играм. Ама сега малку да заздрави ногава, да не зезнам пак. Таман почна да преболуват помалку, ама само кога ќе газам, вака пецкат, пецкат, ама кога ќе удрам со нога или ако се затрчам, онда стварно болит. И нејчам да ја зезнам пак. А Јана уживат, се јади чипс тука, не ги ни праша дали сакаат. Добре, добре, шала на страна. Стадионов ќе погледате, може Јана како играт, ама не во видеово, туку на лајвот. На лајвот после, кога ќе заврши со играње Јана, лајв ќе го продолжиме уште малку на, можда некој еден сат да биме на лајв. После лајвот, попат и дома на видеото ќе ме гледате кај што седиме дома, можда да свртиме некое друго кругче, негде другаде да прешетаме, дур се враќаме. Може. Кај Турбено. Кај Турбено, а не зедов никаква паричка за да оставиме или свеќа да запалиме кај. Ја имам железно. Ја имам. Ама чекај, имаат за свеќа надвор кај Света Петка? Не знам, ама имам ја 20 и уште 10 железни. Ај друг пат ќе појме таму. Во посебен влог. Леле, како дуват ветар. Сигурно се осеќат од звучников сега шумот. Да. Го покривам ова на ова страна да не дуват во звучникот, ама сигурно се осеќат. Добро, стигнавме на стадионов. Ама сега, убав топол ветар. Сега малку ќе влеземе внатре. Јана ќе си поиграт, а ние лајвче. Зашто да не? Се гледаме попосле. Ако шетниме негде другаде. Тоа е тоа за сега. Еве го стадионот, влагаме, се гледаме после. Јано, кажи нешто. Нешто кажи, не чао. Се гледаме после. Тоа ја го кажав. Ајде, да би најаки, до 800 идиме сабскрајбери. Одиме што побрзо на 800 сабс и одиме на најако. Се гледаме после. Дечки, више се стемни. Ние завршивме со стадионот. Направивме супер лајв на TikTok. Мислам, доста добро помина, имаше гледачи. Си направивме муабет, си поигравме и фудбал, после ни се придружија и други деца. Заедно супер си поминавме на лајв, едно сат и пол сигурно го направивме лајвот. Мислам дека супер поминавме. Како помина на лајв, Јано? Изморено. Ја ногата си ја докршив пак. Реков нема да играм фудбал, ама мораше да им падам топки, од самото тоа. Леле. Ме заболе ногата. Мене ме фати сировинкава дека се налука вода ко будала. Е, кој ти рече си Камила. Добро. Дечки, краток влог ова, знам. Дојдовме на стадион, ништо не направивме, не видовте ова. Ама лајвот траеше околу сат и пол до два, не сум сигурен. Јано, не го фрли така часета. Те гледаат луѓе, срамота е. Значи, супер лајв си направивме на стадион. Гифтоите, имаше гифтои. Тоа е супер, нема кажам колку собравме од гифтои, али и дружбата, самата дружба што се запишувавме, помина супер. Нормално хејтери као и секогаш имаше помалку, ама за втор лајв супер беше. Ама ви имаше и вас кои ме браневте од хејтерите, фала ви многу. Еден човек викаше дека ЖФК Пораче се слаби. Тие се најјаки. Македонски Брод најјаки клуб. Ама, добро, да не навлегуваме во тоа. Најјаки се ЖФК Пораче според мене. Ама еден што рече дека се слаби, ја му кажав нему дека се најјаки, небитно. Тоа нема да ги слушаме хејтерите, како што рековме. Пошто ако ги слушаме хејтерите, што правиме, Јано? Ништо. Е, така, ќе останеме као нив. Така да, хејтери нема да слушаме. Одиме на најјако, снимаме, едитираме. Као Џипи, пеам, снимам, едитирам, програмирам, ама само пеам и што прешено? Пушти ме. Снимам, едитирам, ама не пеам и не програмирам. А не сум ни број еден во снимам и едитирам. Така да, за жал, Ни во пеам, сум ни програмирам. Број нула. Мислам као најслаб. Ама се надевам дека со ваша поддршка одиме на најјако, зашто да не. Еден ден можеби, можда после десетина години 10.000 сабскрајбери ќе ги добиеме. На TikTok одат следбенициве, на лајв добивам многу повеќе следбеници отколку со објавување на видео, искрено. 29 следбеници добив само на овој лајв. Мислам вака ќе пуштаме почесто лајвови, ќе се збориме, баш убаво си поминавме на лајвот. Освен хејтерите, од следен пат хејтерите нема ги читаме. Тие нека си летаат нагоре, а ја ќе си зборам со вас кои сте добри, кои ме поддржувате. И тоа е тоа. Дали може да додадеш нешто? Дали си знае игра фудбал, Уго? Не те гледаат зборни. Да. Дали си најака фудбалерка? Не. Зошто не? Оти има дупло појаки од мене. Во твоја генерација дали си најјака фудбалерка? Мислам дека не. Фудбалерка, не од машки, само женските фудбалерки. Не, не знам. Кој е појака од тебе? Не кажувај име. Дали ја познаваш или не, таа што е појака од тебе? Не знам, не знам, појма немам, искрено ти кажам, ама 100% не сум најјака, може. На светот има многу појаки. Е, јас сум најјак јутубер. Почна ми расте носот. Почна носот да ми расте као Пинокио. Добро, добро. Еве ви пошта. Ама шала на страна, најјак јутубер сум, кажи. Најјак сум јутубер? Опа, на двајцата носот. На двајцата носот. Иде. Шала на страна, најјак сум. Опа! Е, добро, добро. Не сум најјак, ама... Кој гледа телевизија в школа? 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 В школа телевизија си гледа некој. Сител беше. Ghost. Абе, Сител беше пуштен. Гледа, гледа. Ене. Кој спијат во школа? Не смеам да снимам натака. Кој живеат во школата? Мистерија. Ова кај е, ма? Кој е училница? Небитно. Ова не е училница, ова е канцеларија. Небитно, битно, супер лајв направивме. Дали тоа е битно? Аха. Дали сме најдобри? Кај си ти, Мари? Е, така. Дечки, сакам. Е, па, дечки. Тоа е тоа од овој краток влог, само шетаме и се збориме. За следен пат дојдете и вие на лајв, обавезно сите што не сте биле, што сте го пропуштиле лајвот. Обавезно да дојдете, супер си поминуваме на лајвој. Тоа е тоа од видеово. Ставете лајк, ставете сабскрајб. Пишете коментари дали да продолжиме со вакви влогови. Тоа е тоа. Се гледаме во наредно видео. Чао! Ту, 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 ту. Чао, луѓе. Еј, едно нешто. Зошто GP ги избриша сите видеа, пишете во коментар. Ме интересира, видов дека GP ги избриша сите видеа. Тоа ме разочара многу. Ајде, пишете во коментар ако имате некакво известување зошто GP ги избриша сите видеа. Чао сега, поздрав, се гледаме во наредно видео. Се најдеме.